Градоначалникот на Штип Иван Јорданов денес соопшти директорска промена во двете градинки. Нов директор во градинката Астибо е Ивана Ангеличкова, која досега беше директор на градинката Вера Цервири Трена. А таму за в.д. директор е назначена Ана Јакимова. Градоначалникот Иван Јорданов на пресконференција ги посочи причините за промената. Незадоволството мое лично од досегашното работење на досегашниот директор на Астибовата градинка и сомнежот во неговото финансиско работење. Чекорите кои ќе бидат превземени во периодот кој што следи е новото раководство да направи комплетна ревизија на досегашното работење со пријава до надлежните институции, до Државен завод за ревизија, да се направи една анализа на финансиското работење на досегашниот директор на детската градинка Астибо. Она која што е моја надлежност е да направам чекор кој веќе го направив со смена на директорската позиција, а надлежноста на релевантните институции очекувам да во јавноста биде проследена во наредните недели и денови, затоа што тие треба да утврдат одговорност доколку ја има. Јорданов денес со апел до останатите одговорни лица. Она која што сакам да го превземам и да апелирам до сите останати чинители во функционирањето на локалната самоуправа е дека нема да дозволам неодговорно однесување на ниту еден функционер на локално ниво, затоа што сите ние имаме одговорност да бидеме сервис према граѓаните и одговорно да се однесуваме со позициите кои ги носиме.